Минималната плата има можност да се зголеми за 20%. Ова го покажуваат најновите анализи на Министерството за труд и социјална политика, во чии простории ресорниот министер и претставници од синдикатите во земјава дискутираа за промена на Законот за минимална плата. Она што првично утврдивме дека има простор, има желба за зголемување на минималната плата и верувам дека во брзо време во дополнителните разговори со другите претставници на синдикатите, со КСС, со работодавачите, ќе најдеме заеднички модус и заедничко решение за зголемување на минималната плата. Значи, она што првично е разговарано како сума е некаде зголемување за некаде околу 20%. Доколку работодавачите се согласат дека има простор за покачување на минималната плата и повеќе од 20%, ќе одиме и со повисоко зголемување во текот на оваа година, истакна првиот синдикалец Живко Митревски. Нема позначајно од борбата за зголемување на животниот стандард и за социјалната и материјалната сигурност на работниците во Република Македонија. Добро е што денес еве постигнуваме согласност, се поклопуваме со анализите за можноста за зголемување на минималната плата од 20% за сите сектори. Тоа ќе значи еден дополнителен основ за подобрување на животната состојба и благосостојба на работниците. Тоа е борба која вечито ќе ја реализираме како синдикати. Тоа е историска борба и еден од тие сегментите е минималната плата. Законот за минимална плата беше донесен во 2014 година. Тој предвидува секоја година нејзино постепено зголемување. Во моментов, минималната плата е 10.080 денари, а со најавеното покачување, таа би изнесувала околу 12.000 денари. Во Македонија денеска се одбележува Меѓународниот ден на трудот, што традиционално во светот се прославува во чест и сеќавање на борбата на работниците за унапредување на нивните права.